Нивото на површински најголемата вештачка акумулација во земјава, Тиквешкото езеро, повторно во критична фаза. Околу 2000 викендаши кои со години живеат во негова непоседна близина, алармираат дека во овие октомвриски денови езерото секојдневно се спушта за околу 1 метар. Тие се сомневаат дека водата се испумпува за потребите на ХЕЦ Тиквеш, а заради актуелната кризна состојба и драматичниот недостиг од струја, според нив, најверојатно тоа се правело без да се води доволно сметка за опасното нарушување на биодиверзитетот на езерото. Секој ден, секоја навечер, утре сабајле кога ќе станам, може пола метро, метро е падната. Мислам, висински, а иначе вака во хоризонтала по 3 метра може. Секој божји ден. Централата ми кажува дека работи турбо и секој ден се повлекува и веќе оди на лошо. Од како што беше, може висински 15 метри е спуштено. Нема струја државата и се прави струја, не ги интересира друго ништо. И во кога прогласија кризна состојба, никој ништо не му може. Не ги, тоги они си терат по нивно. Повлеченото езеро, освен што оставило насуво голем број од чамците, сериозно го нарушува и водоснабдувањето во викенд куќите, па викендашите биле принудени пумпите за вода постојано да ги поместуваат подлабоко во езерото. Ја поместив пумпата подлабоко и очекувам за една недела, две, па да продолжуваме кабли, па црева и да ја поместувам пумпата во најдлабокото. И секој ќе дојде ситуација да сите пумпи останат на суво. Тоа нема што да се прогнозира, него така ќе биде за 15 дена, месец дена, така ќе дојде. Дека состојбата со езерото е алармантна, ни потврди и градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Според познавачите на приликите пак, оваа акумулација првенствено е наменета за наводнување на земјоделските површини во време на вегетативниот период, кој трае до 15 октомври. Потоа за водоснабдување, па за одржување на рибниот фонд, а додека производството на струја е дури четврт приоритет, без разлика што државава се наоѓа во енергетска криза. Од СМ пак не информираа дека моменталната кота на акумулацијата изнесува 244,54 метри надморска висина, а додека минималната дозволена кота е 234 метри надморска висина. Просечната потрошувачка на вода по произведен киловат час изнесува околу 4,5 метри кубни вода и е во рамките на нормалното. Хидроелектраната Тиквеш работи според планот за производство, а акумулацијата се наоѓа надвор од така наречениот вегетативен период, односно од периодот за наводнување кој побарува посебна кота на ниво на водата, соопштуваат од СМ.